Владата на вчерашната седница ги потврди резултатите од лицитацијата за концесијата за рудниците Злетово и Тораница. Бугарската компанија Минстрој и официјално е новиот концесионер на рудниците за олово и цинк Тораница и Злетово. Според резултатите од јавното наддавање, Минстрој на државата ќе плаќа годишна концесија од 2 милиони евра, а предвидени се и дополнителни вложувања во рудниците. Најавите се дека најдоцна за 2 месеца по завршувањето на концесијата, рудниците треба да бидат рестартирани. Добрево и Тораница се места каде се вработени најголем број на жители на Крива Паланка и Пробиштип, па оттука најавата за нивно рестартирање за општините е повеќе од добра вест. Ке значи многу брзо стартирање, односно почнување на процесот за повторно вработување и на луѓето кои што директно работат во рудниците, меѓутоа и на останатите добавувачи кои што на некој начин и целокупната локална економија и во двете општини. Сепак приказната за Добрево и Тораница не завршува тука, зашто 2 од 5 пријавени фирми најавија жалба на одлуката за нов концесионер да биде избран Минстрој. Маталфер од Србија и Минеко од Велика Британија, на кој под образложение дека немаат целосна тендерска документација не им беше дозволено да лицитираат, веќе поднесоа жалби до Комисијата за спроведување на постапка за доделување на концесија на рудниците, а нивни представници тврдат дека се незаконски елиминирани. Очекуваме истата официјално да биде објавена и да бидеме како учесници на тендерот писмено известени од Министерството за економија. Во предвидениот рок Минеко Воени Метали ќе поднесе жалба, бидејќи веруваме дека процесот на проверка на документацијата не е спроведен коректно и според законот за доделување на концесија на минерални сировини. Досега со рудниците стопанисуваше индиската компанија Индоминерали. Министерството за економија лани во ноември го раскина договорот со индиската компанија за нередовно плаќање на концесијата, а рудниците отидоа во стечај. Без работа останаа околу 1000 вработени, а доверители побаруваат 8,7 милиони евра.